Општина Велес е задолжена да ги имплементира итните мерки за намалување на загадувањето на воздухот. Вкупно 13-те мерки Советот ги усвои на една од претходните седници. Институциите и граѓаните, според надлежните, треба што повеќе да се залагаат за нивно реализирање, со цел да се влијае на подобрувањето на квалитетот на воздухот. Загадувањето е причината од повеќе фактори. Не се само домаќинствата и не е само сообраќајот. И оние индустриски капацитети кои што работат, кои што за жал се веќе помалку, имаат свој удел во загадувањето, така да од сите страни треба да действуваме за да евидентно се намали концентрацијата на овие штетни PM10 и 25 честички. Сакам да кажам дека дали ќе успееме и колку ќе успееме да го намалиме загадувањето, ќе направиме рочна анализа како било минатите години, како е оваа година. Меѓутоа, максимално сите, значи како граѓани на овој град, треба да се вклучиме во обезбедувањето на подобри услови за живот. Никој не може како поединец тоа да го направи и апелирам на максимална свесност од страна на сите сограѓани. Најголемото загадување во Велес мерната станица го регистрира во периодот во утринските часови, пошто нивото на PM честички се намалува. Но значително зголемување има во периодот после 17 часот па до полноќ, кога нивото на PM10 честички се движи од 200 до над 350 микрограми на метар кубен во последните 48 часа. Во склоп на долгорочната стратегија за загревање на градот и сметам дека гасификацијата е идеално решение кое што треба да се спроведе веќе еднаш во оваа држава. Е најавено, е ветено дека ќе биде гасифициран Велес, значи, покрај другите делови од Македонија и покрај тоа што со претходниот план беше избегнат. Меѓутоа, јас се надевам дека тоа ќе биде што побргу, затоа што како прво поголемите капацитети од јавните претпријатија, потоа и домаќинството ќе можат да се вклучат и во ефтин и во еколошки агенс за загревање на домаќинствата, а со тоа ќе се намали и, да речем, исклучи употребата и на ќумур, и на дрва, и на другите не толку еколошки средства за загревање. Покрај итните мерки, Советот на општина Велес донесе и долгорочна стратегија со мерки за намалување на загадувањето на воздухот.